Плашилото што патуваше. Меѓу дивите лескови грмушки, зад поточето со сребрени рипчиња, се криеше една малечка, сосем мала нивичка. Уште во пролетта дедо Јануш ја изора и ја засеа со бостон. Секоја година таа раѓаше големи, шарени лубеници и жолти, сладки како мед дињи. Наоколу, по елите и леските, во гранките на жалните врби и насекаде низ коријата, имаше многу птици. Често тие ги развиваа оџаците од бостанот и оттаму ги вадеа и колвеа семките. Но таа пролет дедо Јануш во нивата стави плашило. Тоа не беше некоја обична стара искината вреќа или партал обесен на стап. Тоа беше вистинско страшило. Се разликуваше од сите други босански плашила. Модерно, што се вели. А за да ви биде појасно како изгледаше, ќе ви го дадам и неговиот личен опис. Неговите панталони беа составени од 999 крпи. На дрвениот грб го носеше палтото на дедо Јануш, старо ни помалку ни повеќе, туку рамно 41 година. На главата му беше наклапушена, излижана и на 13 места продупена шапка. Застана парталко сред нивата на стража, па гордо и достоинствено си ја вршеше должноста, плашејќи ги птиците. Иш, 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 влегувањето во бостанот е строго забрането. Кога ќе дувнеше ветерот кај честарот, парталко ќе ги размафташе долгите рачишта, а птиците бегаа 300 чекори надалеко. Бостанот изникна. Пушти ластинки. Дедо Јануш го исплеви и низ него веќе почнаа да се шаренеат лубениците. Парталко и понатаму стоеше и го вардеше, но сега открадачи. Околу Петровден, кога дедото ја скина првата зрела лубеница, врз рамото од плашилото слета малата сипка. Иш, каква дрскост и смелото од една ништожосна птица, се налоти парталко. Бегај од тога, малечка, летај каде што ќе те носат крилјата, додека не дошол дедото, ќе те претепа на мртво име, за кражба тој скапо плаќа. Не бркај ме, парталко, го замоли Сипка. Јас не сум никаква крадачка, верувај ми, друга мака си имам. Додека другите птици си правеа гнезда и си изведуваа малечки, јас бев болна и лежев во една грмушка. Мојот Сипчо ме ранеше. Сега и ние мораме да си направиме гнездо и да си испилиме челат, иако е веќе мошне доцна. Зар токму тука ќе правите гнездо? Се зачуди парталко. Ах да, го избравме токму твојот джеп, рече Сипка. Биди така добар и приберине, а ние ќе ти бидеме благодарни за добрината. Сигурно ќе ми здодевате со вашите дрдорења. Напротив, ќе видиш дека ќе ти се допаднат нашите песни. Смекна дрвеното срце на плашилото, попушти. Сипка и Сипчо се мушнаа во неговиот длабок джеп и брзо си го направија гнездото. Откако малата жолтогушка ги снесе јајцата, легна врз нив да ги квачи. Сонцето секој ден грееше се посилно. Надалеку се ширеше пријатниот мирис од зрелите дињи. Дедо Јануш секое утро доаѓаше со своето магаренце и ги береше. Потоа ги товареше во кошовите и ги носеше на пазар. Парталко веќе немаше многу работа. По цел ден дремеше, греејќи ги старите плешки на жешкото сонце. Само приквечер, која ќе пафнеше ладовинка, тој весело ги мафташе рацете, задоволен од песната на Сипка и Сипчо, што ја придружуваше тенкото чрчорење на малите жалтоклунци во неговиот джеп. Колку е убаво да чувствуваш како во тебе нешто живее и расте, си мислеше парталко. Но времето на бостанот мина. Ластинките почнаа да венеат, дињи и лубеници имаше се помалку. По краиштата од нивата се жолтеа само зрелите тикви и стрчеа неколку корени метли. Едно утре, уште пред да проболи ранина, дедо Јануш дојде на нивата, го зеде плашилото и го однесе некаде. Зошто да седи тука без работа, си мислеше старецот. Тој не сонуваше дека во неговиот джеп имаше гнездо полно со голиштрави пиленца. Ниту пак сипките сетија дека нивниот парталко отпатува. Кога се разбудија, забележаа само дека се разденува. На исток,
прскаа црвените расплантени мугри. Прва излезе мајката Сипка. Се разгледа наоколу зачудена. Каде се лесковите грмушки, елите и жалните врби? Не се слуша ни гргорењето на поточето со сребрени рибчиња. Не, тоа не беше никаков сон. Местото беше ново, непознато. Наместо старата и позната околина крај Бостанот, пред нејзините очи се простираа благи ритчиња засадени со ниски грмушки. На грмушките висеа некакви чудни плодови, начичкани со црвени зрнца. Еј, Парталко, каде се наоѓаме? Речи си плачливо праша таа. Сигурно ноќеска, додека спиевме си избегал од дедовиот Бостан. Јас не избегам, рече плашилото, туку дедо Јануш не донесе тука. Од сега ќе го чуваме лозјето. А што значи тоа лозје? Не знаеше Сипка. Оф, кутрата, па тоа е толку просто. Лозје значи грозје, сладко грозје за јадење. Вие не можевте да ги јадете лубениците, но грозјето е нешто друго. Само пробај па ќе се увериш. Сипка слета на еден црвен грозд и колвна едно зрнце. Охо, посладко и повкусно нешто од ова досега не сум јадела, се зарадува таа. Потоа скина едно зрнце и им го однесе на своите малечки за поедок. Наскоро дојде и есента. Лозјата ги обра, сипките порасна и излегоа од джебот на плашилото. Еден ден одлетаа некаде и не се вратија веќе. Над опустените лозија секој ден дуваа ветришта, ги откинуваа нивните црвеникави ластари. Почна да врне ситен, здодевен есенски дожд. И плашилото веќе го немаше тука. Каде отишло? Никој ништо не знаеше да каже. Може би некоја ноќ отпатувало на друго место да чува нешто друго. Парталко не беше научен да седи без работа.